Основното јавно обвинителство Струга поднесе обвинение за несовесно работење на струшкиот градоначалник. Поднесена кривична пријава против поранешниот директор на јавното претпријатие Градски гробишта Костоски. Левица обвинува дека јавното претпријатие Охридски комуналец продава народен имот заради долгови. Од јавното претпријатие велат станува збор за продажба на имот во извршна постапка. Во продажба се пуштени картите за натпреварите од групата 4 од Купот на Македонија што ќе се одиграат во сабота, 23 март, во салата Билјанини извори. Времето утре сончево со температура до 13 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.